Здраво, пријатели, и добре дојдовте во денешната епизода и издание. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска одговарам на прашање од наша пријателка Вале, која што верувам дека одговорот на ова прашање ќе и помогне и верувам дека на многу од вас ќе ви помогне, а за тоа да го погледнеме прашањето па ќе се вратиме назад. Вале, фала ти за прашањето. Искрено, многу луѓе го имаат овој проблем и тоа што сакам да разбереш пред се, дека прва работа стравот од храната е неоснован, затоа што она што тебе ти создава лошо чувство и она од што на тебе ти е страв е тоа што ќе речат луѓето кога повторно нема да успееш да воспоставиш добар изглед, добра килажа и да ослабеш во твојот случај. И прво што она треба да го решиш е разговорот кој што на себе и во себе си го правиш и прво што треба да решиш е личноста која што можеби ти предизвикува лошо чувство, односно личноста што секогаш те коригира и ти кажува дека ете повторно не успеа, џабе ти само се ставаш на диети, џабе ти само пробуваш, не те бива, немаш карактер и така натаму. Тебе ти е страв од тоа чувство кога нема да успееш. Затоа што логички храната не е нешто со кое што ние се дебелееме. Туку она што предизвикува дебелење е начинот на кој што ја користиме храната и изворите на храна кои што влегуваат во нашето тело. А тоа значи дека храната и како може да биде, тоа е основното гориво и тоа е нешто што нас не го прави здравието и не креира енергијата и нашиот изглед. Затоа кај тебе треба ти прво да расчистиш со себе и со личноста или некој од твоето обкружување кој што ти го прави тоа лошо чувство, а второ треба чекор по чекор да почнеш да ги правиш промените. А тоа значи можеби најмал чекор, пи повеќе вода, второ имај редовни оброци, имај добар појадок, прави го во континуитет, издржи и совладај го тоа со карактерот. Ќе ти се јави кураж, мотивација, ќе почнеш да гледаш резултати, можеби ќе почнеш и да вежбаш, можеби тоа ќе биде само пешачење и ќе видиш дека храната ама воопшто не е причинителот за твојот лош изглед. Причинителот е самодовербата која што во моментов најверојатно ти ја немаш, а ќе ти се врати кога пред се нема да се лажеш себе и пред се ќе расчистиш со особата, можеби тоа си и ти, која што ти го прави тоа лошо чувство. Така да, Вале, ако ти требаат конкретни чекори во врска со твојот ден и биоритам на живење, што треба да превземеш, јас сум тука, стоам и на располагање понатаму, дали во приватна порака која што искомунициравме, или за сите останати, ако ви помогне хаштагот #Јосиф, супер. Ве оставам тука во здрави животни навики, ви посакувам убав ден и се гледаме во следна епизода. Чао!